Со едноминутно молчење Советот на Општина Дебар му оддаде почит на брачниот пар и нивната 14-годишна ќерка откако синоќа беа брутално застрелани. Советниците вознемирени ја одложија закажаната седница поради грозоморното убиство што ја вознемири не само дебарската, туку и пошироката македонска јавност. Убиеното семејство беше погребано денеска во муслиманските гробишта во Дебар. Онаму каде што живеа и беа убиени во нивниот дом, како и во соседната куќа, на најблиските на Амит, Назиме и нивната 14-годишна ќерка Нила, голем број граѓани им изразува искрено сочувство. А што точно се случило таа кобна ноќ за мотивите на убиството, каде извршителот нова злосторство засега е непознато. Се дознава само дека се работи за семејство со потекло од Дебар, кое веќе три децении живеело во Италија. Од јавното обвинителство во Гостивар соопштуваа дека е направен увид на местото на убиството, обдукција на телата, но полицијата трага по убиецот. Неофицијално наводниот убиец бил роднина на семејството по цеста. Причината неверојатно бил спор меѓу недоразбирање околу користење на патот меѓу нивните две куќи на улицата 1 мај во Дебар. Несреќниот пар по цеста со малолетната ќерка биле на одмор во родниот крај, а нивните две возрасни деца пред трагедијата заминале во Италија каде работеле. Летниот одмор несреќниот брачен пар го проложил поради веселбата на нивни блиски роднини. Градоначалникот на Дебар вознемирено рекол дека ваков настан не бил регистриран ниту во минатиот век. Инаку тројцата членови од семејството по цеста беа застрелани со пиштол во неделата наутро и тоа во нивниот дом додека спиеле. Сопружниците биле најдени во спалната соба девојчето во низината. Трите безживотни тела ги пронашле роднини кои откако виделе дека ги нема на нивната домашна веселба на нивен близок роднина и не се јавувале на телефон, па заминале во нивната куќа. И според нивното сведочење влегле преку отворен прозорец со помош на скала. Роднините шокирани од гледката веднаш ја известиле полицијата во Дебар, која потоа ја информирала општата болница. Екипа на итна медицинска помош веднаш пристигнала, но за жал лекарот само констатирал смрт. Сега надлежните во интерес на истрагата не соопштуваат никакви детали за убиството.